Владата воведе ДДВ и за пратки помали од 22 евра. Дали ја оправдувате оваа мерка? Апсолутно не. Искрено не знам како би ја оправдала, меѓутоа разбирам дека треба некако и буџетот на Македонија да се пополни, така да меѓутоа мислам дека е малку глупово тоа што на толку мали суми побаруваат. Подобро би било да има некоја домашна страна која што ќе ги нуди по тие ниски цени производите и така ќе има државата поголем буџет, да не мора од странство да се увезува. Па сега, за пратки од странство, окей, да, можда треба да користиме повеќе македонски производи. Па мислам дека да, бидејќи е добар потек да се зачува економијата во Македонија, као да се подобри и да ги мотивира луѓето да купуваат повеќе македонски производи, домашни производи. Не баш дека не, едноставно мислам дека ова е само начин повише пари да земат и не, мислам, не ми се допаѓа. Па не, лошо е. Не знам дали оправдувам, мислам, ја не купувам толку често онлајн, ама не ми звучи тоа баш окей. Ако е од странство, да, бидејќи со купување на странски производи се намалува како изложеноста на македонските производи и затоа, мислам, подобро е, мислам, добро е што е воведено тоа.